Без добро испраксирани ученици денес, нема добри работници утре. Законски измени во делот на образованието подитно мора да има, за да се спречи хроничниот проблем со квалификувана работна сила во стопанството. Според експертите, најдобар начин за образованието да биде компатибилно со стопанството е моделот на Австрија, Германија и Швајцарија, односно така наречениот дуален модул. Каде што основната цел е преку поголема практична настава, поголемо стекнување на искуство во самите компании, да се овозможи стручен и квалификуван кадар, онаков каков што е потребен на самите компании. Токму вклучувањето на бизнис секторот во процесот на образование е клучен фактор кој што може да придонесе во подобрување на стручноста, компетентноста на самите кадри. Сите фактори заеднички треба да реагираат бргу, зашто во регионот, а особено во Штип, секојдневно се бараат квалификувани кадри. Најчесто градежни работници со средно стручно образование. Овде можеме да ги спомнеме претежно оние што се од текстилната сфера, но оние специфичните со моделирање, компјутерско дизајнирање, значи посовремените начини на работа што се барани, значи, во самите конфекции. Токму овие проблеми ќе бидат во фокусот на вниманието за работа и на регионалната стопанска комора. Ќе предложиме одредени предлози и мерки до нашата комора, која што ќе ги спроведе до институциите, во соодветните институции во Република Македонија за промена на одредени законски регулативи, за дополнување и за олеснување на бизнисот во Република Македонија. За проблемите, предлозите и неопходните измени во законите, експерти од повеќе области разговараа денес во Штип.